Затоа што ги гледав луѓето и пак ќе одам и ги повикувам граѓаните на Македонија да го поддржуваат маршот, протестот на родителите. Се одржува секоја сабота во 16:05 во Кочани, да им дадеме поддршка. Поддршката е многу важна. Кој колку може да донира, слободно нека донира. Но јас велам дека ние колку може како граѓани ќе донираме, но државата наша треба да дае тука милиони, милиони евра. И затоа викам и зборував со адвокати за можност да се тужи државата. Да се тужи и да се доделат огромна сума на пари на овие семејства кои што децата погинаа во пожарот и на повредените. Затоа што државата, поточно политичарите кои раководеа со државата последни 35 години, го креираа овој систем и ги убија овие млади и прекрасни деца. И ги оставија повеќето од нив можда да имаат, не дај Боже велам, може да имаат трајни последици психички, физички, по нивното здравје. Кој тоа? Да, кој тоа ќе, со кои пари ќе го платиш? Поентата е те, првите два-три дена тие требаше ова да направат, ова помош, финансиска и материјална, а не да се кријат. И зборот ми беше дека ние го осудуваме ова и бараме, и баравме, и пак ќе бараме од владата со сета расположлива финансиска моќ да им